Како го оценувате вие изборниот процес? Изборите, зборуваме за изборите во 2014 година, веројатно го следат трендот на изборите од 2009. Мислам дека оценката од 2009 до 2014 е слична. Тоа е дека се тие ефикасно организирани и на нееднаков терен. Кога зборам од 2009 до 2014, видејќи ние во 2008 имавме ни прилично трагични избори, каде што имаше загуба на човечки живот, и оно што мислам дека тога се направи со гонење на сторителите на делата на изборите во 2008, придонесе во 2009 да се подоби тој процес. Меѓутоа, од тогаш ми се чини дека извештаите за изборите ги прифаќаме доста рутински и тие не водат кон подобување, бидејќи нели стално треба да се трудиме кон подобување. Оно што е за мене клучна забелешка, за мене не е ден од на изборите, е зазлика дека нели има поревизирани ставови за самиот ден на изборите како се одвивал, е нееднаквиот терен на кој се одвива изборите, односно нееднаквото медиумско покривање и нееднаквите ресурси. Јас не знам што точно се мисли под формулацијата нераздвоење на државата од партијата, и тоа дали се преточува во нееднакво медиумско представување, за мене е прашање на збори, бидејќи и да ја раздвоиме партијата од државата, ако медиумите се пристрасни, ќе се најдат начини како повторно да се фаворизира одредена страна. Како влијае и колку влијае ваквата дефиниција, значи неодвојување на државата од партијата за Македонија? Значи, јас повеќе говорам за нееднакви можности во медиумското покривање и за ресурси. Таму има една голема диспропорција меѓу потрошените ресурси на... Јас ги следев повеќе председателските избори, точноците околу председателските избори на страната на Георги Иванов и сите други кандидати. Тука мислам дека има поделени мислења спрема некои самите кампањи не влијаат многу на изборното расположение, спрема други може да биде тоа влијање позначително. Ми се чини дека разликата која се направи на крајот, посебно во вториот круг, во основа ги остави тие расправи повеќе за анализа што понатаму, бидејќи таа разлика сигурно не се должи на овие фактори што ги спомнав. Меѓутоа, тоа не значи дека не се важни, бидејќи ако речеме дека не се важни, нема да ги решиме ниту за следните избори. Во извештаите за изборите, зборовите фери демократски беа заменати со добро технички организирани избори. Што значи тоа за Македонија? Како? Мислам дека пишува ефикасно организирани, тоа подолго време е така. Значи, ја мислам дека барем последните три изборни цикуси се ефикасно спроведуваат, и мислам дека целосната оценка одсуствува заради делот на нееднаквиот терен, односно нееднаквото медиумско представување пристап од ресурсите. Сега, ако сакам да релативизирам, таква нееднаквост има на многу места. Во Соединените Американски држави ние сме чули само за две партии, а има 7 председателски кандидати. Меѓутоа, важно е таа нееднаквост да потекнува од собствениот капацитет на мобилизација и убедување. Мислам дека ќе мора нешто посебно да се направи во однос на медиумите и како медиумите известуваат не само за изборите, туку како известуваат за политиката. А дали вие ги оценувате како фери демократски избори? Мојата оценка е многу слична на обсе. Значи, јас сметам дека изборниот ден е ефикасно спроведен. Надвор тоа нели дека више не е за пофоба да бидат тие мирни и не знам со отсуство на насилство, бидејќи тоа треба да биде одамна за нас, а дека нееднаквоста во медиумското презентирање во пристапот до ресурси не можеме да кажеме дека тие беа еднакви или фер како сакат. За мене е фер компонентата поважно
демократската, мислам дека ефикасно повезано повеќе со демократијата во смисла дека секој имаше право да се кандидира, дека секој можеше да гласа. Во тој дел мислам дека горе-доле 2009 е тоа постигнато ниво, сега прашањето на еднаквост во можностите. Значи не збориме само за еднаквост по закон, туку за еднаквост во можностите да не само владачките партии, туку и другите партии имаат можност на соодветна презентација пред граѓаните. СДСМ и НДП на Руфи Османи не планираат да влезат во собранието. Како ја оценувате оваа политичка криза во Македонија? Јас еднаш на една емисија веков, ние, која ќе влезат сите во собранието, ќе бидеме во ненормална ситуација. Кај нас се чини станува нормално да е некој надвор собранието, дали ДПА, дали ДУИ, дали СДСМ. За мене тоа не е вред. Јас сум поборник за политички диалог. Ние, за жал, посебно после 24 декември имаме една изразена мачо политика од двете страни. Таа мачо политика е победник и губитник. Значи, кога ќе ги поставите позициите дека победникот добива се, губитникот губи се, многу тешко се оди напред. Ние мораме да излеземе од една таква ситуација. Значи, мислам дека мора да се најде начин да владачките партии и дел од опозицијските партии кои ги спомнавте, или блокот, бидејќи таму има повеќе партии, не се само ве што ги спомнавте, најден начин како да се приближат позициите, бидејќи дејствување надвор од институциите може да биде само привремено, не трајно решение. Тогаш е јасно дека максималистичките позиции на двете страни од на една страна дека ќе се организираат нови избори во кои ќе се избере нова опозиција, на друга страна техничка влада се невозможни. Нека мора да влезат во еден попродуктивен разговор и да видат што навистина може да се подоби. И мислам дека тука ќе ни треба и малку беспогрешно да бидам назван, диалогот мора да биде автохтон, македонски, ама ќе ни треба и малку меѓународна експертиза како да прашањата на нееднаков терен ги надминиме и разрешиме во услови кога медиумскиот простор е дефиниран, ако е диктиран од приватни собственици, бидејќи најголем дел од медиумскиот простор сепак е приватен, не е јавен. Јавните сервиси сепак зафаќаат многу мал дел од просторот и уредувањето на еднаквото престување на јавниот сервис нема значително да е смени да го смени пристапот до медиумите.